Сигурно веќе си го имате поставено прашањето, зошто во 30 години ниту експертската, ниту владите на десницата или пак левицата не потпишаа договор со нашиот јужен сосед, како што потпиша Заев. Одговорот е многу едноставен. Затоа што не сакале да посегнат по она што е наследено. Она што историски ни припаѓа и за кое нашите предци ги дале своите животи. Тоа не беше случај со Заев, кој спротивно на уставот, на меѓународното право и на одржаниот референдум, реши да потпише штетен и асиметричен договор и да го промени името на нашата држава. Не понижи и навредија, а сакаат да не убедат дека тој чекор бил вистинскиот. Нивниот пораз не е победа за народот. Планот 369, кој стана План 18, се покажа дека е План нула. Е, затоа имавме слики во авионче, додека се обидуваат да ве лажат вас, почитувани граѓани, а во суштина се лажат самите себе. Владата на Заев е влада на порази, влада која не успеа, влада која е виновна за проблемите на граѓаните. Додека Заеви станаа најбогатото политичко семејство во Европа, Македонија официјално стана најкорумпирана земја во Европа. Владеењето на Заев и Спасовски е прогласено за хибриден режим и ги имаме најниските плати и најнискиот економски раст на Балканот. Ние треба Европа да ја донесеме во Македонија. Да имаме европски стандарди, европско здравство и европско образование, европски начин на однесување, базиран на вредности. И тоа е можно, и тоа е остварливо. Ќе имаме силен фокус на младите и политики базирани на тоа нивниот огромен талент да се реализира во Македонија. Ако нашите млади се успешни надвор, сигурен сум дека може да бидат уште поуспешни во татковината, заедно со своите семејства. Ние нема да чекаме со сила да бидеме повикани во Европскиот дом, продавајќи ги нашите интереси. Туку ние со работа и реформи, на најнепосреден, брз и ефективен начин, ќе ги реализираме европските интеграции. Следуваат промени на подобро. Подобри времиња, квалитетни реформи, почитување на принципите и позитивни резултати кои ќе ги почувствува секој еден од вас. Тоа ви го ветуваме и тоа ветување ќе го исполниме. Ние сме Македонци од Република Македонија кои говорат македонски јазик. И никој тоа не може да го промени. Обновата доаѓа.